Народе, простете што делувам свежо како марула у декември, али до 2 саат бе во Кремљ, бев повикан идно, уште вчера поручек, на некакви разговори со мојот предпоставен Владимир Владимирович Путин, од кого што редовно примам парична надокнада во рубли, строго. Ова во рубли, да е тоа евро, долар, тоа, за онадење. И после болева нужда. Значи, строго рубли, имав многу сериозен брифинг да се вратам, да го вратам разговора во некои сериозни тонови. Присуствуваше и господинот Лавров. Разговаравме многу сериозно, јас како еден од најеклатантните шпиони руски на овие простори, должен сум да ви пренесам одредени работи, кои што како јавност, за жал, не ги знаете, затоа што овде постои информативен мрак, наметнат од колективниот запад. Едноставно не знаете каде плови овој брод. Значи, не дека јас сум семоќен, јас сум многу паметен, туку од вистински извор ме информираат за одредени работи. Кремљ бе, бачушка, Кремљ! Кремљ! Не битва. Се надевам дека нема многу често во ова видео обраќање да ги спомнувам овие, овој тачи и тие околу него, така на РПС, тие околу него пушачите на пури со пусол фризури. Обраќањето ми се однесува на нешто сосема поинаку. Сите знаете дека секаде во светот, поготово во Европа и во светот, суперсилите се пред избори. Избори кои што ќе одлучат и днината, веројатно, на овој свет, како ќе се преструктурира, како ќе се приредат куцките, затоа што е више сменет. Не е овој истиот свет од пред 3-4-5 години, уште помалку не светот пред 10-15-20 години, кога суверен беа Соединетите Американски држави, кои што одредуваа судбини на народи, судбини на држави, и се уште се во моќ да го права тоа, но не за долг. Зошто? Затоа што мора да знаете некои работи и во очи, така да кажем, или во зората на изборите кои што се пред нас, овие нашите. Путин секако ќе добие војната во Украина. Тоа е веќе повеќе од јасно, тоа му е јасно и на колективниот запад, јасно име на Соединетите Американски држави. Се наоѓа само начин таа да се одолговлечи што подолго од нивна страна, затоа што знаа дека оној момент кога ќе ко признаат поразот и кога ќе ги натераат украинците да седнат на маса, тоа ќе значи пораз на НАТО, пораз на Соединетите Американски држави, затоа што НАТО се Соединетите Американски држави. Тоа треба сите да го знаеме, нели, од општа култура што се вика онака. Истиот момент кога ќе го признаат поразот, што е неминовен, ќе падна на колена цела на супериорност, политика на Соединетите Американски држави. Автоматски паѓа на колена, тај веќе падната, но тогаш ќе падне и од скутот на
Соединетите Американски држави и Европската унија. Доколку пак во Америка дојдат републиканците на власт, нема да лицитирам сумиња дали ќе биде кандидиран нашиот од Ресенско, што има дедо, како се викаше, овој Трампе. Добро де Трамп, дедо му е од Ресенско, Трампе. Така да и тоа е македонец, рачунете ако, значи не лицитирам сумиња, може да биде тој кандидат, може да не биде, а нема да биде затоа што и на него му наместија многу обвиненија, како тоа ќе делува на изборниот процес, ќе видиме. Но ако дојдат републиканците на власт, особено ако се врати Трамп, што според мене па имам, не можам да поверувам во тоа, затоа што во американската историја никогаш до сега еден председател што го загубил еднаш мандатот не се вратил повторно на функцијата председател на Соединетите Американски држави, но како викаат, никогаш не вели никогаш. Е сега доколку се врати, еве да кажем хипотетички, Трамп, сметете во истиот момент дека базата Бон Стил на Косово, најголемата база во Европа, воена американска, ќе биде испразната. Целосно. Што значи, сметете на тоа дека истиот момент и самиот НАТО сојуз ќе ослабе драстично, затоа што уште порано беше познато Трамп, кој беше председател, дека им бареше на сите, ако сакате да ратувате, да војувате заедно со Соединетите Американски држави во НАТО, има да си плаќате. Нема како до сега Соединетите Американски држави од свој джеб да ја одржуваат вашата безбедност, затоа што благодарение на тоа самите се сензибилизиравте да не знаете да си ги браните државите, да бидете премногу осетливи на вашето тело, повредата на вашето тело, вашите права, почнавте да се занимавате со социјални прашања, кој што беше случајот со Германија, социјални помоши, социјални, затоа што не мора ништо да платиат за вооружување. Плаќа американците. Овие кога ја ги глумеа некој со овај учествуваа во НАТО со одредени овај човечки ресурси, некои други ресурси, не е битно. Сега се издвојува, ние знам, некои 2% издвојуваме, не знаеме ни самите зашто, но генерално ќе се сменат многу работи ако републиканците дојат на власт. Значи, одредени народи на Балканот, кои што до сега ја имаа привилегијата да бидат заштитени дечиња, овој на САД, малце ќе го изгубат тој статус, таа привилегија, малце ќе им бидат скратени крилцата, да се закануваат на останатите народи на Балканот, нели со својата доминација, со својата, со своето ширење на нивната кауза и така натаму. Од друга страна, ние треба да сватиме дека проектот Голема Албанија е историски процес, кој што се одвива со децении. И тоа е факт. И нема никој да ги предомисли албанците, никој да се откажат од тој процес, особено во период кога им оди одлично, им оди супер. Еке 20 години им оди супер тој проект. Што значи, македонците треба да најдат начин како да застанат на патот на тој процес, или барем да се заштитат, затоа што тешко дека ќе го сопрат, било кој, не само македонците, но мора да се заштитат затоа што тој процес оди на штета на повеќе народи на Балканот, тој процес наречен создавање на Голема Албанија. Значи, нема да бидат на удар само македонците, туку се тука на удар и многу други народи, што значи и дестабилизација на целиот регион. Во таа смисла, пред овие избори, ние пилиња, недоквакани,
Мора да ги разбереме овие работи. Мора да разбереме дека во Русија ќе победи Путин на изборите. Дека Путин успешно ќе ја заврши војната во Украина. Дека ако дојдат републиканците на власт, а со самото тоа што Америка ќе ја загуби војната во Украина, што известно. Со оној геноцид што го имаат на товар на својот грб американците и во Газа што се случува. Во окупираниот појас, светот ќе се смени. Одредени земји на Балкан, кај одредени држави, одредени народи на Балкан, ќе попушти притисокот на американските канџи околу нивниот врат. Ќе олабави истисокот на челусте на Европската Унија со незините, нели, политички агенди, со незините европски вредности. Ќе попушти и тој притисок, затоа што ќе имаат доволно проблеми дома, самите држави кои што се членки на Европската Унија. Гледате штрајкови на земјоделците. Од Португалија до Финска, од Полска до... Вамо до, кажи го, до Белгија. Значи, тоа не е случајно. Гледате какви проблеми имаат со мигрантите. Каква нестабилност донесе таа неконтролирана преселба на одредени народи од воени жаришта, кои што дојда на европско тло, без никаква намера да се прилагодат на јудео-христијанската, ако можам така да кажам, традиција и светогледи на домашното, доместицилно, европско, претежно бело население. Гледате што се случува. Во еден таков галиматијас, безбедноста драстично ќе биде нарушена. Европа ќе почне, Европската Унија ќе почне да се занимава со своите лични, домашни проблеми. Секаде јакне десницата. Погледнете во Германија, погледнете во Данска, во овие земји горе Скандинавија, погледнете што се случува во Франција. Екстремната десница зајакнува. Тоа е све резултат на сите овие погрешни политики со децении што ги водеше Европската Унија под диригентската палка на Соединетите Американски држави. И мечката им заигра пред врата. И ние сега треба да ги имаме сите овие работи во предвид, за да можеме во ова време, невреме, да се одбраниме како народ и да си ја зачуваме државата. Во тој поглед, пак ја кажам, многу е идиотски. Во оваа ситуација, кога едни квислинзи 6 години ја демонтира ги минира македонските темели на Асномска Македонија. Го посипуваа македонскиот идентитет со пепел и со гомна, за да можат да дојдат на власт, за да можат да останат на власт, за да можат пак сега да ја добијат власта и да останат на власт уште 4 години бара. Значи, во ова време, не време, кога овие квислинзи сиграат дрндупка со македонскиот народ, не понижија до крајни граници, немојте да изигрувате ЕУ кловнови и дворски будали да се карате меѓу себе и да се плукате, кој што ги гледам овие, сега се многу нафурани од левица, влезени се у некој филм на Црвени кмери, тоа плюкаат, прават, потоа нивни некој портали или се шо знам колку гласови нивната кандидатка веќе овие подписи зела за председателски кандидат, па другите предавници ма мршу пичку материну, па курви предавнички на сите овие други претежно на
овие навредиви им се насочени на кандидатката на ВМРО, професорката Гордана Насилјановска и на ВМРО ДПМН. Зошто бе? Зошто бе? Абе, малце, ја стварно не ви ги знам тие внатрешни игри што ги правите, но ви ја предочив каква е ситуацијата во светот и што се случува сега во светот. Немојте да размислувате со тунелски визии. Ако ВМРО ДПМН е најголемата опозицијска партија во Македонија, и ако вие, која што има некаква визија, нешто да смени, нешто да поправи од ова што до сега се случуваше. Не навлегувам на утоа вашите овие предпоставки, фами, сите се исти, тие се едни, работат едни за други. Не бе, луѓе. Моето мислење е дека секој кој шо во овој момент работи против главната опозицијска партија, најголемото Македонија, работи за квислинзите кои што до вчера беа на власт. Работи за глобалните, за глобалната елита, или како што Чомски ја нарече неделегирана елита или неизбрана елита. Елита која што си ја избрале елитите, а не народот, затоа го донесоа Западот, западниот свет во ваква огромна политичка, демографска и културна и не знам било каква криза. Играте за нив, не само се, не зборам само за Левица, за било кој друг, сите што ќе играат на избориве против тоа да добие најголемата, предпоставувам, опозицијска партија, ја сум сигурен дека ВМРО ќе земе најголем број пратеници. Не лицитирам со бројки, не сакам да лицитирам со бројки, но катастрофално ќе ги поразат тачевистива. Тачевистива, ако земат 15 пратеника, нека бидат среќни со, како се вика, со тамо сега шо имаат 7% по анкетиве симпатии од јавност. 15 ако земат, дека бидат среќни. Што значи ќе играат и на карта со дуи, со целоној албански фактор, за кој што си го турка историскиот процес наречен голема Албанија, затоа што тоа го прави под закрила на една суперсила која што нема да биде уште долго суперсила. И знаеме дека само заради тоа успева да го направи. И заради тоа што тие неизбрани елити, неделегирани елити, американски и европски, знаат на многу таен, понтонски, подземен начин да ги контролираат сите влади на овој посламен Балкански полуостров веќе 30 години. Значи, јас не сум политичар, не сум историчар, но само вклучувам малку разум и логика. Значи, приоритетно е да се тргнат квислинзиве за секогаш од власт и да им се одземе секоја шанса на овие глобалисти. Било кога повторно да дојдат на власт, да не ни помисла дека некогаш македонец нив ќе ги гласа у наредни 50 години. А историјата за 50 години нив ќе ги стави точно на оно место кое што им припаѓа. Со многу точни епитети ќе ги нарече. Дали ме разбират? Затоа, крајно време е да престанете да се однесувате како рогови во вреќа, кога имате поголема, нешто што е поголемо од сите вас, особено за овие ново настанати партии, зборам неколку години што постојат, што се однесуваат како да од нив почнала светската и глобалната политика. И дека никој предходно не се занимавал со политика. И дека филмови глава прајање дека они кои ќе дојат на власт, па тоа свет драстично ќе се во сменат, па тоа ќе свет... Ма курац!
Kurac, najviše preko glava mi je da slušam. Ke smjena tova, on je imacila. Kurac imacila. Kurac, bilo koja partija, ne pa ovije se ja ovaša spomnav prethodno, što šna da se odnesu a to drevni, nekoj nivni, ne se ja site, ne zboram site, na nekoj nivni členovi, pa nekoj portali kod crveni nek meri na pol port. Nebe, ništa nema da napravite. Odmah je ve stavati na skut. Jedinstvenijan način je što da se smeni drastično ovo i svet što naskoro ke se smeni drastično, je da zastanete site zajedno v opozicija. Makedoncite. I da pominete ku uragan na izborite, i da donesete makedonska vlada, vlast, вас да ви доајат на врата после тоа и албанци, и ова да ве молат, па вие да размислите со кого би прифатили и под какви услови, а не пак под услови на апартхејд, каде што малцинството ќе го тероризира мнозинството или државотворниот народ ќе биде тероризиран од малцинство у наредни уште 10 години, како што ќе се случи ако овие квислинзи на таче останат на власти. Не само тоа, ќе се случат и многу други работи. Ќе ги истуркаат сите можни планови, агенди што им ги нуди таа Европска Унија за реализирање. Од родови идеологии, тамо трансгендер, масгендер, сите можни патологии ќе мора да ги спроведат. Ако видите некој доле на улица како си го шета интимниот пријател на синџирче како пудлица, и ако почнете да им се смеете, кидете у затвор поради говор на омраза, нетолеранција, не знам тоа како ќе го нарече. Да не зборам што ќе се случи во училиштата кој ќе ги засилат на 100 на саат, чека ми звони некој, кој ќе ги засилат на 100 на саат сите оние, нели, сексуални агенди за да ги збунат ова нашиве деца и да ги претворат во разни первертити со тек на време, затоа што преку таа опасна пропаганда што е широк, кој што е платена со многу пари. Тоа имам да ви кажам. Не се занесувајте дека една партија, особено помала, било која има шанси да земе власта у Македонија. Не. Не. Доколку не влезе во коалиција со најголемата опозиционерска партија. Сето друго играње ке значи, секој друг начин игра ке значи дека играат за овие кои што беа изминати 6-7 години на власт, со дуи и со сите оние кои што ги поддржуваат во реализација на нивните агенди. Запамтете ги зборовите на Путин што му ги кажа во интервјуто на со овој Такер Карлсон, американскиот новинар, кој го праша: «Вие сте ортодоксен христијанин?» «Да», му вика Путин, «сум». «Зошто тогаш влеговте во таква војна во Украина, каде што има веќе скоро милион мртви на двете страни?» Знаете што му одговори? Оно што американците никогаш за Путин не го научија, мислеа дека само пари го интересираат, животот, парите, милиардите од гасот. Знаете што му одговори на тоа? Мојата земја беше под закана да биде уништена доколку дозволев американците да стационираат нуклеарни воени бази во Украина, на границата со Русија, подолжно целата граница со Русија. Нема тука вртење на образ, проповедање христијанство. Ја заборавија неговата патриотска нотка, дека е воспитуван да биде патриот, дека е воспитуван или обучуван да води империја, не државиче, овој банана државиче од 2 милиони жители, у кои што малцинство прави што сака, му прави на мнозинството. Не бе, он води империја. Логиките на империјите се некогаш брутални, ние малите народи не може да ги разбереме. Но треба да се потрудиме. Зашто се брутални во одредени
ситуација или, например, кој се ја цел овој колективен запад со овие нашиве порталчиња, вистино мери, не знам, цивили која плачеа за Навални, дека там. Абе, нема милост тамо, бе. Нема милост. Тој, замислете ако простува на секој предавник кој што ќе се појави у не знам колку милиони, стотици милиони народце. 300 и кусур, колку милиони народце. 150, 200, стварно не знам колку е ова. Замислете на секоја шуша предавничка Путин да се однесе у стилот, аре добра, ај, нема више сега. Ево. Та не ми викнат овие невладиниве од овие цивили, мивили, вистино мери дека јас сум недемократ. Абе, нема милост. Сватете го тоа сега и на избориве. Не треба да имате милост. Треба да бидат прегазени со 300-0. Да не им текне веќе да се појават на избори. А не уште ај сега сме нашле, овие се исти ко овие, па ние нема да би не со овие, па овие ВМРО-ниве вака, па ние ќе тераме со наши кандидати за председател, со наши... Глупости, бе. Глупости. До кога? Удрете ги тоа црпките малце од зит, од маса, од кај сакате. Бидете едно, светов се менува. Во тој сменет свет треба да точно да си одредиме каче, во кое каче ќе си ја повратиме безбедноста, ќе си ја повратиме сигурноста на народот, на македонскиот народ, на државата, ќе ја вратиме во македонски посет, ќе ги поништиме оние договори со Грција и Бугарија, кои што не ставија во подредена положба пред очите на светот. Тоа треба да се направи. А не да се цепкате меѓу себе и да работите за туѓи интереси, кои што не се македонски. Мислам дека доста јадев горави. Оние што требаше да сватат, се надевам ќе сватат. Мада на одредени луѓе не можеш со инка да ми ставиш некој работа во глава. Но тоа е тоа. Хвала што ме слушавте.